Како да ги слушате? Интернет пела радиостаниците. Прво, одете на нашиот портал www.radiopela.mrk. Од десната страна ќе го најдете линкот од каде може да ја симните апликацијата. Со еден клик ќе ви се отвори инсталаторот на апликацијата. Во поставки ќе му дозволите на вашиот смарт телефон или таблет да ја симнете апликацијата и таа веднаш ќе се инсталира. Со уште еден клик ја отворате апликацијата Пела радиостаници. Сега ја имате апликацијата на вашиот мобилен телефон. Слушајте добра музика. Пела радиостаници.